почнавме јас и татко ми, откако завршив факултет, завршив патен со враќа и транспорт. Тоа го почнав чисто случајно, од радозналост, малку од љубов и нова се посветив и ова работа. Че не ми е од некаде учено или некаде. Денес дојде така времето, нема и кој да ти кажи, многу редко некој работи со млекарство, напрсти се време. Неколку пат имав прилика да одам во Италија да видам тие како работат, но сепак работата и радозналоста најмногу ме научи. Доста повозрастни луѓе кои ќе пробат, ќе речат, е, вака беше баба ми, дедо ми или не знам каде, кај што работеле со сирење, бидејќи сега индустријата е зема голем замав секаде, во секоја храна, и тоа производство со нашето традиционално, кај што работиме без пастеризација, е многу поразлично. Во Дихово се уште не е загадено, чисто е. Тоа е голема предност. Сепак би рекол дека начинот на работа е многу поважен, отколку не дека еколошка страна не е чиста, сепак начинот на работа е многу битен. Бидејќи тоа што сум гледал и по интернет и кај што сум бил, има многу мали места низ светот, со многу ограничен простор, едва излегуваат добитоко надвор пред шталата, па изработуваат врвни сирени. Значи се многу треба се посветиш и техника да имаш и начин на изработка. Посебно во нашата држава за да се снајдиш може и македонецот е познат по тоа за да се снајди. И во други бранши имам видено луѓе што завршиле едно, па работат сосем трето и се успешни, така зошто да не, ако се посветиш на работата, можеш да нешто да направиш некаков резултат. Секако да, мора да се развивам. Ми е битно да стабилизирам работата, бидејќи проблем имаме со работна сила, тоа е секаде проблем, посебно во сточарството. Шовелот нема за илјач, значи работник и да го платиш, многу тешко се наоѓа, а без работна рака е многу тешко. Тоа ми е најголемиот проблем. Значи да се подприш на некој што ќе може да работи со тебе. Има ли иднина ова производство? Секако дека има секој што производ да храниме иднина. Човекот ќе скрати од излегувањето да лишто да мора да јади и ќе го плати. Доста луѓе што се со скромни примања платят скапа храна само за да јадат, квалитетно да јадат, така да секако дека има иднина.